Станче Јовановска е една од тројцата вработени во обвинителството во Крива Паланка, во кое повеќе од 2 години нема ниту обвинител, ниту шеф на ова обвинителство. Таа е стручен соработник, но обвинител кој води истраги, подпишува обвинение и застапува предмети во судница, доаѓа од Кумановското основно обвинителство. Канцеларијата на главниот обвинител во Крива Паланка е 2,5 години празна. Последен кој седел во неа е обвинителот Љубомир Лапе, кој бил вршител на должност, но од септември 2015 специјалната обвинителка Катица Јанева го зема во својот тим. Последен обвинител од Крива Паланка кој водел предмети е пензионираната обвинителка Радка Гоговска. Незиното име се уште стои на канцеларијата, но вратата е заклучена, затоа што немало кој да ја наследи. Од декември 2015 Марко Зврлевски ги овластил обвинителите од Кумановското обвинителство да ги водат предметите и во Крива Паланка. Ова обвинителство е со основна надлежност, односно за кривични дела, за кои може да се изрече затворска казна до 5 години и во моментот има 191 активен предмет. Судницата наменета за кривични предмети во Кривопаланичкиот суд денеска беше празна. Во еден ден, најчесто во четврток, основниот суд во Крива Паланка закажува по повеќе судења за кривични предмети. И тогаш обвинителите од Куманово доаѓаат и ги застапуваат предметите пред овој суд. За разлика од празните ходници и тивката атмосфера во Крива Паланка, во Кумановското обвинителство просторот е претесен за сите вработени. Теута Бедиу Рамадани, освен што е шеф на Кумановското обвинителство, го води и она во Крива Паланка. Вели се трудат да не дојде до одолговлекување на предметите поради недостаток на обвинители. 5 работни денови во неделата, еден ден иде за Крива Паланка, за да компензираме времето тука да не останува нешто неизработено. Ние работиме и после работно време, јас лично работам и после работно време, или за викенд доаѓам или у сабота или недела, тие работите што можат да почекат, да ги завршам тогаш, за да не се одразува тоа во ажурност или во професионалност. Тоа го правиме, значи вонредни напори даваме да не се одразува во професионалност пред се, па после и во ажурност. На огласите за обвинител во Крива Паланка никој не се јавува веќе подолго време. Проблемот надлежните го лоцираат во тоа што обвинители за основните обвинителства се бираат само од кандидатите кои завршиле Академија за суди и обвинители. Но сите кои досега завршиле се веќе избрани во обвинителствата или судовите. Нема слободни кандидати сега за сега. Значи се очекуваат овие сега моментално што су во Академија, се очекуваат негде у јуни наредна година да завршуваат све со испити и да стигнат до тој степен да конкурираат за обвинител. Сега за сега воопшто немаме кандидати. Меѓутоа, доколку се промени тој закон, стручни соработници имаме. Токму стручните соработници од цела држава покренаа петиција со која бараат измени на законот, односно да можат и тие кои имаат долги години искуство и им се десна рака на обвинителите и судиите да бидат избрани за судии и обвинители. Велат владата ги заобиколила во стратегијата за реформи, а престрогите критериуми за голем дел од стручните соработници биле пречка да влезат во Академија, па предлагаат да се овозможи со посебни услови. Предлагаме и бараме, значи за да се избираат за суди и за јавни обвинители од редот на стручните соработници од судовите и од јавното обвинителство во Република Македонија. Од причина што значи сепак станува збор за кадар кој што е спремен, значи за судија и за јавен обвинител и никој не го спори тоа, никој не негира ниту институција, ниту некој омаловажува некои правници или некои други, значи од другите категории, меѓутоа сепак се работи за кадар кој што работи веќе подолго време по институциите, значи по судовите, по јавните обвинителства, кој што веќе имаат значи искуство и мислам дека и стажот и годините значи искуство во судовите е многу битен фактор за напредок во судството и во јавното обвинителство, впрочем значи за целото правосудство збор. Но обвинителствата имаат и други проблеми. Од Кумановското обвинителство се пожалија дека освен тоа што имаат 5 испразнети обвинителски места, обвинителите немаат дактилографки, немаат доволен простор да ги складираат материјалите, а канцелариите се преполни, вели Рамадани. Да ги прашате сите обвинители поединечно, сите су фрустрирани со вакви услови. Прво од недостатокот на овие кадри што ги спомнам, а посебно и за условите на објектот каде што работиме. Значи, ние сме натрупани по тројца, по двојца обвинители, еден стручен соработник или приправник во една канцеларија, каде што се води истрагата. Во тој дел тоа е како посебно прашање и на тоа работиме да го регулираме тоа прашање. Според систематизацијата на обвинителството, низ државата испразнети се 41 место за обвинители, а недостаток има и за суди се пожали од судскиот совет.
Од Министерството за правда велат дека засега не се работи на законски измени со кои, освен од академија, судско-обвинителски кадар би се бирали од други места. Велат се чека извештајот на оценската мисија на Европската комисија и препораките и забелешките што ќе произлезат. Досега од Европската унија се залага академијата да биде единствена точка од каде ќе се станува судија или обвинител.